Членовите на Советот на Општина Кочани на денешната седница ги разгледа и усвоија извештајот за извршување на буџетот за третиот квартал од 2017 година, како и измените и дополнувањата на истиот за тековната година. Покрај овие беше разгледана и предлог одлуката за утврдување критериуми за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта, предлог програмата за уредување градежно земјиште за 2018 година, предлог програмите за изградба и одржување на општинските патишта и улици, како и фекална и атмосферска канализација и на системи за водоснабдување за 2018 година. Советот расправаше и по предлог планот на програми за развој на општина Кочани за периодот 2018-2020 година, при што стана збор за главните приоритети кои треба да се реализираат во наредните 3 години. На крајот на седницата, советниците од позицијата и опозицијата поставуваа прашања на кои одговараше градоначалникот Николчо Илиев.